сега стотини години ја не ги памтам, што сам памтила од како сам ја роден, у Српско сам родена ја. Кога се наше мајки криле туа са раѓали и деца доле удоло, брат ми е туа доле роден. Боба Анѓа го викаме. Стотини години јас не памтам, ама како се избегале, како почнале са да палат, кога почнале са да ги гонят наше мајки, тетки, и са ги гониле татковците наши, и са побегнале од Туртел, биле се у Туртел, село се отвориле, од Туртел са морале да бегат, за да се спасат, па са го ту вртешка заселиле селото. И морале са туа и до вековиште, и дедо ми, предеда ми, татко ми, па и ние сме сега и още тука, еве и ние остареме туа, па и наши деца може ке заступат. Туа се ткаеше, туа се предеше, туа се овци чуваше, туа се говеда чуваше, коњи у тоа толку маленко село, Петровден, гајди, свадби, крштенки, туа се е правило, невести, момич, немаме што нема, се овакви ношни сме си ткале на разбој, на раци, предење со раци, ткање со раци, све на разбој, ние сме били машини жени, и мажи сме облачали, и деца сме облачале, и сето тоа, и наши мајки, и баби, и ние сме се. Ден денеска си ја чувам оваа ношна и не сакам да си ја упропастам. Денес го чествуваме споменот на светиот великомаченик Ѓорги Победоносец. Се наоѓаме во селото Вртешка, на Плачковица, пред параклисот на посветен на светиот великомаченик Ѓорги Победоносец. Овој параклис се подигнат на старо култно место, односно на ова место се наоѓаше едно постаро црквиче, така кажано, и на иницијатива во 2003-2004 година, на иницијатива на донаторите Александар Сенев и Трајче Алексов, се обнови, односно од темели се подигна нов параклис. Овој параклис е посветен на светиот великомачен Ѓорги, инаку во параклисот доваѓаме и го чествуваме празникот и Свети Петер и Павле. Осетувањето на параклисот се случи во 2004 година на самиот празник Свети Апостол Петер и Павле. Неколку години ми се јави Аце Санев во Нови Сад и ми се представи, ми кажа дека е тој од Штип и да прави една црква во содругар му Трајче Алексов во село Вртешка и планинарски дом, и јас на невиđено дојдов тука овој со мој колега Кирил Златанов, зограф од Скопје, и почнаме живопис. Од прв момент не ми беше јасна идеја, ама штом дојдов и штом видов село Вртешка, планинарски дом и изузетна црква Светог Ѓорѓија, јасно ми беше да е то отприлике прегнуће да се направи жива црква, која е практично планинари од Штип, кои на некој начин фундирале цел овај архитектонски комплекс, и практично тоа беше жива црква. Практично тие направија црква, тие живописале, украсија и све остало, за да се практично колективно венчават, крштеват и
praktično jedna živa parohijska crkva se sozdade ovde u selo Vrteško, koje do toga špeše praktično jedno selo na zamiranje. Svega je to jedna vrlo jako, da reći me, duhovno, ekološki središte u ovoj del na Makedoniji i meni beše golema čast da živopišem ova crkva. Ovaj objekt je mnogo interesan arhitektonski, pošto je fundiran od kamen i praktično imamo jedna veoma originalna sostojba likovna. Praktično imamo živopis i vnatre i odnadvor vo crkva, što se slučuva samo vo nekoj rano hristijanski objekti i vo Romanija. Tako da praktično imamo vnatre jedan normalan ikonografski repertoar, a nadvor imamo žitije i mačeništvo na Sveti Georgija. Hronološki je predstaven. Tehnika je isto soodvetna na taj kompleks. Praktično to je kazeinska tempera koja se pravi od var i mlado sirenje. I to vrzivo koje prv pat se srećava vo Egipet, praktično, a vo Vizantija praktično doživio afirmacija. Dakle, ta jedna tehnika rabotevme na ovaj živopis. Raspored pravihme normalno po site kanonina pravoslavna crkva, pošto ovde imahme jedan poseban moment, jedna seoska crkva, ma so jedan tlocrt, jedno rešenje na srednjovekovno živopisanje i freskopisanje. I živopis beše okončan za 2 meseci, posjetite kanonina vizantijsko slikarstvo sa, naravno, interpretacija i umetničko doživljavanje na naše. Црквата градиме селото, носиме како млади невести озгоре, тамо од кај пато, у пишкирите, камење, па изидаме денеска, како ја преземаа планинарите. Црквата ја направија многу поубава и ни многу личи селото со црквичката. Многу е убаво, многу е добро и многу ни е природно и сите ни сакат да си го поновиме селото и да го продужиме, да го зголемиме и пато да ни го пренаправат. Пато од кој ќе го направат, наша Вртешка ќе биде мал Стамбул. Голема ќе ја позголемиме и ќе биде убава. Може и многу души да се врнат. Сега сме дистина куќи 15, али многу повеќе ќе издојдат од кој ќе видат пато направен. Тоа е многу се убаво, многу се дружиме, на кафе се викаме, помагат ни за телефони, помагат ни со сколи надоле на кај Штипко кога треба да одиме. Тука са ни татковци, мајки, родини, ден денеска си ние живееме. Тука сади ми си компири, сади ми си грах, спира ми си ораси, пуно има, ропа, јабуки, круши, родно е селце. Немаме никаква нација, оцем нашите православни луѓе. И сакам традицијата да си ја држам. Вртешката носија, не си ја напуштам. Натре во прв ред на живопис дадовме акценат на македонски светители, дакле Свети Климен, Свети Наум, Свети Спас Радовишки и наша прочуена светителка Света Злата Мегленска, која е представена во македонска народна носија. Практично имаме од Мегленска имамо 2 светители, дакле Света Злата Мегленска и Свети Иларион Мегленски. Овде е една представа во Млако со Пафти, со една народна носија македонска, ама пак во еден православно-византиски манир, ликовни манир. А мотиви имаме стари икони од Дичо Зограф и од тако-такво. Тоа е една
poznata predstava, kao što imame recimo Sveti Đorđije Kratovski, isto ovo narodna nosija, često pati i Sofes se predstava, pošto u to vreme se nose i hristijani nosile Fes, pošto beše turska carevina. Dakle, to su novomučenici pravoslavni, makedonski, i oni se predstavljaju u narodni nosije. Го молиме светиот великомаченик Георги Победоносец да биде и ваш постојанен заштитник пред Бога сега секогаш и во вечни векови. При чинот на самото осветување на Параклисот се случија многу убави моменти, односно на самиот ден на осветувањето извршивме 5 венчевки и тоа на постари луѓе, луѓе кои потекнуваат од овие краишта. Имавме една крштевка, што значи духот е Божјата волја да овој параклис посветен на светиот великомаченик Ѓорги и се ја добие вистинската негова улога, односно во него да се извршуваат и треби кои се задоволување на духовните потреби на верниците од овие краиште. Од годините од која се сеи Силија, последната година, лани на Петровден и полани има венчање, ја бидо кума и ја венчаа тука стари кумашинци. Последни, оваа е веќе трета година Ѓурѓовден како ја понови име. Од која се врнаа, од која ја направија црквичката нова, туа се венчаа и невести, туа крстија и дете, и имиња си тера тука, и Паловден, и Петровден, и многу убаво, музики има, убаво, по-убаво, здравје више. Секако дека храмовите, манастирите, параклисите имат своја основна функција, односно задоволување на сите духовни потреби на верниците, така да и овој параклис ја доби својата функција и сметам дека покрај тоа што повеќе е посетен во летниот период, кога и многу излетници доаѓаат на овие простори, да можат да побарат Божја помош во овој молитвен дом или да благодарат на Бога за сите своји добрини, ќе добива се поголем духовен карактер. Oh.